Вчера беа членовите на анкетната комисија, или како уште се нарекува, и бев навистина збунет кога побараа мојот идентитет да го проверат преку личната карта. Иако можам слободно да кажам дека на оваа адреса живеам повеќе од 40 години и е непроменета никогаш, така да бев навистина изненаден. Да бидам искрен, значи, никогаш не би поверувал дека ќе бидам дел на анализа или предмет на анализа, бидејќи од секогаш тврдам одговорно дека живеам на оваа адреса и никогаш не сум имал ни помисла дека ќе бидам во групата на фантомски гласачи. Не знам зошто сме ние на списокот за теренска обработка, кога ние сме редовни гласачи и тука живееме. И зошто некој сака да манипулира дека ние сме фантомски гласачи? Не знам зошто тоа, кој сака да манипулира, за кога цел живот сме, 50 години сме тука родени и тука живееме. Тоа може они да го кажуваат дека сум као фантомски гласач. Јас сум гласач на Република Македонија и гласам од таму, од својата 18-та година, и за референдуми за самостална Македонија, и цел живот сум за Македонија и ќе бидам до крајот на мојот живот за Македонија. Така да, они можат колку што сакаат да кажуваат дали сум јас фантомски гласач или било кој од нашето населено место, тоа може да дојдат у секој момент да проверат, да видат дали имаме ни фантомски гласачи во самото населено место. До сега редовно сум си све гласала, душ. Све. Јас сум 60-та година во Македонија. Имам деца 55 години, 61-ва и 63-та година, син, ќерка. Ама, ете, тоа не знам како е, нека забуна. Ми живееме околу 30 души Исмаиловци, еден круг, број 9А. Нек ни беше комисијата од ДИК, питаа на нас дали некој има у странство, сите дадеме лична карта, проверие по матичен број. И за изборите никогаш не сме имали проблем. Сакаме па да гласиме, да има избор. Нема проблеми, не имал и ќе нема никогаш проблем. У нашето село никогаш не имал проблеми у избирачки места. У еден круг живееме Исмаиловци, број 9, и они питаа како може на 9 да има толку души. Ми браќите, што се вика, брчедовите, чичовците, и една име презиме, еден број имаме. И тука гласаме, сите сме тука и не одеме на странство, не сме били нигде. И гласаме без проблем, никогаш проблем не имал. Од нас никој нема странство, за гласањето така нема никаква фалсификат. Ние имаме само тука 12, 13 и внуци, братучети што викат, еми татковци, они имат пет-шест браќа се, еми од три деца и рачуни колку излегува. Нема никаква фалсификат. Ние сме голем сој, голем фамилија тука во Висока Мала живееме и не сме имале никаков проблем со гласањето. Ни притисок, ни ништо. Со волја, кој сака излегува, кој не сака не излегува.